Почитувани, ребалансот на буџетот е јасен пример дека работиме на реални и применливи мерки. Не делиме ветувања, туку распределба на пари за патишта, железници, автобуси, болници, градинки и училишта. Буџетското прекројување за годинава бележи зголемување од 300 милиони денари директна поддршка за инфраструктурни проекти кои ќе создадат работни места и ќе ги подобрат условите за живеење. Предвидени се 307 милиони денари за 120 нови автобуси. Овие пари не се само за главниот град. Секој поголем град ќе добие модерни возила прилагодени за ученици, средношколци, пензионери и лица со попреченост. Сѐ со цел јавниот превоз да стане право, а не привилегија. Дополнителни 307 милиони денари се распределени за локални и регионални патишта. Села кои со децении чекале асфалт и достоен пат, конечно ќе бидат поврзани. За модернизација на пругите и железничкиот систем, ребалансот предвидува нови 106 милиони денари, пари за безбедни, еколошки и ефикасни железници. Стратешка инвестиција во транспортот, а со тоа и во економскиот развој на долг рок. Почитувани, прекројувањето на државната каса не застанува тука. Помеѓу приоритетите на коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ е локалниот развој и образованието. Во образованието сериозно се инвестира од сите аспекти. За училишта, факултети и студентски домови се предвидени цели 1,79 милијарди денари, додека пак за општините ќе се издвојат 1,3 милијарди денари. Чекор напред кон решавање дури и на секојдневните предизвици на граѓаните и младите, а со цел создавање на локални заедници кои се привлечно место за живеење. Ви благодарам за вниманието.